Добро утро, јас сега само од спиење, сато, еден сато. Брајке, мој сестри, мој сакам да искажам нешто накратко. Најмногу денеска што луѓето ги тепат и тепе љубоморота. Многу љубоморот. Зошто ти те знае, зошто тие да не знаат. Зошто ти да има, зошто тие да немаат. Зошто ти имаш нафака, тие нема нафака. Некој човек па камен да фати, од камено пари прави. Зошто тој пари да прави, зошто тој да не прави. Хана, ова љубоморството ги тепа, зашто не можам да сватам ни сами од себе. А после љубоморството сака да ти уништи, сака да ти тепа, сака да прават нешто. Љубоморос, право, не знам јас како да ви објаснам. Најдобрата работа на овој свет е едно нешто. Најдобрата работа на овој свет е да се гледа секој својата работа. Тој е најдобро да се гледа на нас.